По поразот на Башкими од Македонија, Ѓорче Петров во Куманово од 1-2 над преварот. Второто коло од втората лига, кој можете да го следите само на телевизија Емнет. Со изјава реагираше тренерот на Башкими, Блажина Киевски, кој експлузивно за телевизија Емнет вели дека му жал што некој се поиграл со трудот на еден цел клуб пред директен пренос и пред 3000 луѓе. Сакам да ги поздравам моите играчи за прикажаното на надпреворот и сум горд на нив. Благодарам на публиката што не бодреше и дојде во голем број. За судењето не сакам да коментирам. Снимките говорат повеќе од јасно. Жал ми е што некој си поигра со трудот на еден цел клуб пред директен пренос и пред 3000 луѓе на стадионот. Ние ќе се бориме да ги оствариме нашите цели до последниот атом од силите, вели на Киевски во експлузивна изјава за телевизија Емнет. Овој надпревар можете да го следите експлузивно само на телевизија Емнет, на кој Македонија Ѓорче Петров триумфираше со 1-2.